Ова е локацијата каде што две години по ред се одржува музичкиот хепенинг Крушево будно. Оваа година, трет пат по ред, настанот ќе се одржи на 20 и 21 јули овде во градскиот парк во Крушево. А сега малку за програмата. Во петок, со почеток во 21 часот, 20 јули, забавата ќе ја започне диџеј Тасески, локален диџеј од Крушево. Потоа Мока Конга и диџеј Хуго и забавата ќе финишира со The Dove Project и Disconnected. Сабота наутро го имаме така наречениот едукативен дел, кој што е нешто ново оваа година на Крушево будно. Односно, неколку универзитети и факултети од државава ќе имаат своји штандови во центарот на градот, преку кои ќе ги информираат младите за можностите што нивните универзитети и едукативни програми ги нудат. Вечерта, со почеток од 21 часот па се до 3 часот наутро, ќе се забавувате со диџеј Грувмен, диџеј Перо, па потоа одиме со Тајзи и на крајот диџеј Андреј Гошев. Да повторам, повторно до 3 часот наутро. И со тоа ќе финишира и овогодинешниот трети пат по ред Крушево будно. Затоа, овој викенд, 20 и 21 јули, бидете во Крушево, бидете од 21 часот во градскиот парк и имајте прекрасна забава. Крушево будно 2018.